Ево го и тука, бе. Гадафи у шатор. Со лепоти си, бе. Кај да најдам ваков шатор, бе, ка Гадафи шо има, види, види, види. Некез му се јави на едни, викат, има, вика, ама само со паркинг за камили ово, ама кај камили, кај нас си? Ема, шо ти рекоа? Бев ме прегледа. И? Овие ми ги дадеа, не знам како се пијат овие, бе. Од кај да знам јас? Јави му се, прашај го. Бог да чува. Ало? Докторе, јас су та шо бев пред малце чепчина шо ми препишавте. Да ве питам, како се пијат чепчинава? Госпоѓо, чепчињата генерално се користат ректално. А, ректално, добро, фала, докторе. Еј, шо ти рече? Ректално се пиеле, какво е то ректално? Појма немам. Добро бе, ти таму зошто беше? Шо не го праша како треба? Јави му се, ајде. Абе, јави му се, матичен ти е, шо? А, бе, госпоѓо Зеире, леле. Ало? Докторе, пак су јас. Ами, мене не ми е јасно, какво е то ректално? Па, анално, госпоѓо, анално. А, анално, демек. Добро, фала, фала. Анално требело, бре. Та анално, та ректално исто било. Шо е тоа, ми? Како, ти не знаеш какво се тоа? Абе, јави му се, матичен ти, јави му се. Прашај го докторот, прашај го. Е, госпоѓо Зеире. Ало? Докторе, извините, вака пак јас да ве питам. Анално се, какво е тоа анално? Ле, абе, жено, стварно си досадна. Земи ги тие чепчиња и да си ги ставиш у грс. Гледа шо направи сега? Шо? Јави се, јави се, го изнервира човеков.